Кочанчанка та Милица Трпеска меѓу добитниците на прва награда на 10-та поред интернационална поетска манифестација Поетска гала. Според Трпеска, секоја нова награда го крунисува нејзиниот долгогодишен труд во областта на литературата и образованието, а вреднувањето на заложбата потикнува непрестано да се твори и создава нови дела. Милица Трпеска, откочени поет, професор во Пензија. Последната награда што ја добив од меѓународна гала на литературни творби, 10-та гала за литературни творби, организирано меѓународно од Милица Паулус, ја добив првата награда со која многу сум срекна и се гордеам со неа. Покрај сите други награди имам добиено од нив и за животно дело како писател во Македонија. А последната диплома која добив вчера на 27-ми, ми значи многу како еден бисер во мојот герден на моите дипломи што ги добивам до сега. Благодарност до Милица Паулус, организаторката, што ги вреднува нашите трудови од Македонија и во целиот свет. Интернационалниот конкурс траеше од 22 до 25 февруари 2022 година. Во тој период право да испраќаат творби има учесници над 18 години. Правилото беше да се пишуваат поетски творби со стилските фигури, ономатопеја, градација и хибербола. Освен ова, творбите не требаше да бидат подолги од 30 стиха, да не биле издадени во книга и да не биле претходно наградувани. На конкурсот, освен Трпеска, прва награда добија уште 14 учесника. Прва награда за поезија со употреба на стилските фигури, ономатопеја, градација и хипербола добија 16 учесника, а признанија се доделија на 5 од учесниците. Поетски творби до организаторката испратија над 100 учесници.